Празнична манифестација по повод 19. ноември, денот на ослободувањето на Тетово, и оваа година организира Сојузот на борци од НОП и граѓаните продолжувачи. 77 години слободно Тетово ќе се одбележат со богата програма во предвечерието на празникот, вечерта на 18. ноември четврток, со почеток во 19 часот во Центарот за култура Илјо Антески Смок. Како современа генерација на достоинствен начин заедно да го направиме бесмртен идеалот на нашите предци, кои пред 77 години ја избраа слободата на Македонија за сметка на своите млади животи, порачуваат организаторите на настанот. Тоа што го започнавме пред 3 години, годинава продолжува понатамо. Тоа е после долго време, неколку децении, пауза, да го одбележуваме достоинствено, достојно денот на ослободувањето на градот, кој е ден за радост во цела Западна Европа или онаму каде што државите биле на вистинската страна од историјата, биле антифашистички, денес со гордост на своите предци и нивната борба прославуваат. Го вројувам и нашиот град Тетово во таквите градови. Годинава здравствените протоколи за вирусот, за разлика од минатата година, дозволуваат настан со физичко присуство и затоа го организираме овој настан утре во четврток на 18.11. во пресред на денот на ослободувањето во 19 часот во Центарот за култура Илјо Антевски Смок во Центарот на Тетово. Настанот е од културен карактер со музичко-сценска, забавна и меморијална нота, а ќе се одржи согласно важечките здравствени протоколи за заштита од COVID-19. Мислам дека тоа што беше изминативе години е доволен показател колку богата ќе биде програмата, па така да само најавувам богата програма со повеќе изненадувања, убаво осмислена, со една силна меморијална нота, но и забавна нота. Организираме COVID-безбеден настан со почитување на сите правила кои што здравствените власти ги налагаат, а тоа е приложување на вакцинален сертификат и задолжително носење на заштитна маска на лицето. Одбележувањето на празникот ќе продолжи на 19. ноември петок, кога ќе биде организирано положување свежо цвеќе пред споменикот на револуцијата во Тетово со почеток во 10 часот. И на овој настан организаторите повикуваат на почитување на здравствените мерки и препораки.